Откако добија инструкција од градоначалникот на кои локации треба да се чисти во населбата 8 ноември, вработените во локалната самоуправа во Штип веднаш се вклучија во акцијата Македонија без отпад. Денешната акција е симболична, бидејќи во Штип секојдневно се чисти. Сепак треба да се истакне дека ова треба да се случува секој нареден ден, и тоа од секој граѓанин на нашиот град, истакна градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев, додавајќи дека општина Штип заедно со општина Скопје се иницијатори за денешната национална еколошка акција. Морам веднаш да кажам дека Штип е иницијатор за оваа акција заедно со град Скопје, да истакнам дека за еден ден не се чисти еден град. Значи, континуирана обврска на сите служби во градот, значи на комуналното предпријатие, на Стипион, на сите оние што ги има ангажирано по договор на дело да нашиот град го направиме максимално чист. Не смеам да ги заборавам училиштата. Во програмата на секој училиште има да ги одржуваат сите населби. Да створиме да навика кај луѓето во нашиот град дека тој град е за нас, дека мора да биде беспрекорно чист. Бидејќи тоа е добро и за здравјето, добро е и за имиџот на градот, но добро и за сите нас, бидејќи сите сакаме да одиме на чисти места. Во еколошката акција беа ангажирани и вработените во јавните предпријатија. Со соодветна механизација, вработените во јавното предпријатие Стипион го уредуваат делот кај некогашниот објект на нервното одделение. Планот е од почетокот на стара капија на старото нервно одделение, па се во внатрешноста до зградите каде што живеат овие луѓе, да се исчисти, да се и тие исто така да добијат едно мнение, односно општо мислење дека хигиената е здравје. Јовев потенцираше дека ваквите акции треба да ја подигнат свеста кај граѓаните, да го сменат нивното мислење во однос на здравата и чиста животна околина. Локацијата каде чистеа вработените во Стипион е место кое наликува на мини депонија, место каде привремено се сместени неколку семејства од ромска етничка припадност кои не пројавиле интерес за чистење на просторот каде што живеат. Некој од нив да, меѓутоа мислам дека одзивот од нив треба да биде доста поголем, така да едукацијата во тој смисл треба да биде малку посеопфатна. Мислењето дека е потребна помасовна едукација за одржување на животната средина го дели директорот на јавното предпријатие ИСАР Ангел Бојаджиев, кој заедно со своите вработени чистеше во непосредна близина на така наречената Мирјанина црква или Света Недела. Чистиме овде во Света Недела, исчистивме целата шума, лево и десно од патот исчистивме, исчистивме горната шума, ќе продолжиме сега покрај патот. Ова е добра акција која верувам дека веќе стана традиција и дека со ова ќе проработи свеста на граѓаните, дека треба да одржуваат околината чиста, бидејќи тоа е за нив, а додека ако се нонстоп загадува, ние не можеме реално толку да постасаме да чистиме. И овој дел од општина Штип е познат како место кое Штипјани го претворија во мини депонија. Во оваа акција од утро се исфрлени над 50 метри кубни на смет. Во акцијата се вклучени 3 камиона, 4 трактора и едно специјално возило ровокопач и комплетно сите вработени во јавното предпријатие. Да, еве има насекаде како што гледате и се трудиме да исчистиме колку можеме толку. Имаше ѓубре, сметот со бајле работиме, собравме 2 трактора до сега, па се надеваме дека луѓето ќе го одржуваат тоа што ние го завршивме. Во националната акција Македонија без отпад, чија цел беше сите засегнати страни организирано да се вклучат во чистењето, се вклучија и основните и средни училишта. Учениците и нивните наставници не ги чистеа само дворните површини, туку и внатрешните простории каде поминуваат значаен дел од денот.